Екстремно студените води се нејзин живот и инспирација. Вака може да се опише она што го прави Бетико Товчевска од Ресен, позната уште и како Бетика, ледената македонка. Таа неодамно го собори својот личен рекорд, капејќи се во вода чија што температура беше минус 34 степени во Лапонија. За Гласот на Америка вели дека чувството тешко може да се опише со зборови. Но ако би користела зборови, би го нарекла екстремно, а во исто време и смирувачко, како да влегувате во еден тотален хаос, а потоа добивате хармонија на целото ваше тело и ум. За мене најчесто не ги бројам минутките, мислам дека 3 минутки беше рекордот стоејќи во ладна вода. Капењето на ниски температури го прави од својата 20-та година, 7 години поред. И осеќам потреба да го правам што е можно повеќе, кога немам услови да бидам во природа, најчесто користам ладен туш. А се започнало кога за прв пат отпатувала во Лапонија. По природа, вели е патник, сака да истражува нови култури, но незините патувања најчесто се од едукативен карактер. Моментално се наоѓам во Лапонија, каде што работам на проект For the Nature, за природата. Се занимаваме со различни активности секој ден, а по моја иницијатива успеавме да откопаме дупка во невозможното, во скоро 2 метри снег и 50 сантими мраз, па успеав да охрабрам и едуцирам околу 15 луѓенца од 8 различни држави да пробаат да се капат во ладни води во најекстремната ни Лапонија. Оваа млада девојка го следи делото на светски познатиот холандски атлетичар Вим Хоф, познат како ледениот човек. За него вели дека е незиниот втор татко кој го променил животот со неговата филозофија на учење. Откако претходно на 18 години ја прегазил автомобил и паднала во депресија, но лекот го пронашло во капење во студени води. 7 години Бети не знае што е болест, што е нелагодност, што е депресија, што е анксиозност. Тие работи веќе ги заборавив, а претходно беа мојата реалност. Бев девојка која што буквално си ја гореше кожата со екстремно топла вода. Бев девојка која што имунитетот ја опаѓаше на секоја втора недела. Објаснува дека за ова е потребна едукација, желба и инструктор кој ќе ве води низ целиот процес. Има бројни следбеници на Инстаграм, каде луѓето ги охрабрува да го преземат најхрабриот чекор во нивните животи, капењето со студен туш. Вели дека главен услов за успех е бавното дишење и смирувањето на адреналинот. Родена сум да кршам табуа. Се надевам дека ќе направам една поздрава и посилна нација со мојата едукација. Ќе достигнам до секој човек да се врати на себе си. Се надевам дека ќе сватиме дека сите болести, психички или физички, можат да бидат излечени од природата, затоа што ние сме природата. Инаку Бети по професија е нутриционист и поборник за водење на здрав живот. Од Охрид, за Гласот на Америка, Мики Трајковски.